му кажав на Жан дека доаѓа во многу важен момент за Македонија и за Балкан. И во поглед на внатрешните реформи, и во поглед на нашата нова надворешна политика. Му ја претставив нашата позитивна приказна и го уверив дека ќе направиме сѐ што можеме до крајот на оваа година да направиме доволно за да ја убедиме Европската комисија да ни даде чиста препорака и ќе направиме сѐ што можеме да ги убедиме нашите соседи и нашите европски пријатели дека Македонија треба да почне пристапни преговори со Европската унија идната година. Luxembourg is also in the future on your side. И во иднина Луксембург е на ваша страна. Многу добро се сеќавам на денот во 2005 година кога во Брисел кажавме дека Македонија ќе добие статус кандидат за членство во Унијата. Оттогаш еве поминаа 12 години. Договорот кој го потпишавте со Бугарија е многу важен и следен чекор кој може да се направи е со нашите пријатели од Грција. Можам само да ги поддржам преговорите и се надевам дека медијаторот Нимиц може да најде решение кое ќе биде задоволувачко и за двете земји, вашата и Грција.